Најмалку четири општини од регионот се пред покачување на цената на водата. Пресметките што тие ги доставиле до регулаторната комисија покажуваат дека со овие цени на водата не можат да се покријат и да функционираат нормално, па регулаторна предложи, а советите треба да усвојат нови повисоки цени на водата. Први на листата каде водата треба да се покачи се Македонска Каменица и Карбинци. И за таму цената што регулаторна ја предлага е за 5, односно 2 денари за метар кубен, со дополнително зголемување од по 1 до 2 денари во наредните две години. Во Македонска Каменица во моментов еден кубик вода се продава по 24 денари, а регулаторна за догодина предлага средна цена од 29,19 денари. Во 2023-та таа би требало да биде 31,46, а во 24-та 33,25 денари за кубик. Во Карбинци граѓаните сега плаќаат 30 денари за метар кубен, а новата тригодишна рамка се движи од 32,75 до 33,11 денари. Тоа е постапка која се врши на секои 4 години. Јавните претпријатија бараат од регулаторна комисија да ја одреди цената на водата. Со најавеното покачување на струјата и на минималната плата, доколку не се коригира цената на водата, ќе се влоши онака лошата финансиска состојба на претпријатието и со тоа ќе се доведе во прашање нормалното функционирање, а со тоа и квалитетот на испораката на услугите кон граѓаните. Покачување од по половина денар по кубик се најавува и во Чешиново, Облешево и Пехчево, но оттаму исто така најавуваат дека со сегашните цени рентабилноста сериозно може да им биде доведена во прашање. Со оваа цена не можеме да ги покриеме трошоците, најверојатно ќе побараме од регулаторна комисија нова цена за водата. Овде морам да напоменам дека и минималната плата имаме најави дека од нова година ќе биде 18.000 денари, значи ќе мора некако да најдеме заеднички јазик со регулаторна комисија и со општина Пехчево да искоригираме цената малце, да биде малце повисока, за да можеме да ги покриеме основните трошоци. Инаку водата во Чешиново, Облешево за периодот 2022-24 е во ценовна рамка од 19,26 до 19,54 денари, додека во Пехчево од 30,08 до 31,66 денари за кубик. Со тоа што за одржување на системот секој водокорисник во Пехчево плаќа по дополнителен фиксен надомест од 53 денари месечно.